Татко мој, ти благодарам што и денеска ми го отвараш срцето. И го отварам ова срце, да биде твое срце, да го исчистиш од се што не е од тебе, да ја примам твојата сила, твојот мир, твоето водство, да бидам син Божи кого го води Духот Божи, да ме научиш да им простам на сите, никого да не осудам, да ги љубам сите, да се покајам за секој грев, за гревовите на моите предци, да ме научиш да останам во Тебе, да ја имам Исусовата вера, Божја вера, да ги љубам сите и да ја прифатам Твојата волја во мојот живот. Те сакам, Господи Исусе Христе, Те љубам, нека биде царството, силата, славата и волјата Твоја. Што и да посакате во моје име од Отецот, вели Исус, ќе ви се даде. Пишано е, моје име и Отецот. Исус вели, негово име. Пазете, што значи моје име? Што и да посакат? И луѓето посакуваат се и се што. Тоа е важно да го разбереме. Татко зборува и низ мене. Значи, тој да зборува низ тебе. Да се откажеш од своето име. Пазете, дали би се откажал ти од своето име и да се предадеш во негово име. И Македонија ја тера да се откаже од името Македонија заради сатански дејства, заради да те соедини со блудницата, да те соедини со некои организации. Пазете, да се откажам од себе си, од тихо и да се вратам во собственост на Таткото Небесен. Да не бараш од свое име, како вавилонците градат кула за да се здобијат со име. И им се измешани јазиците. И не се разбираат. Ниту меѓу себе. Пониски јазици имаш, телесни јазици, животински јазици. Имаме ангелски јазик. Рахма хасан дилахам бебебемидахани. Јас не можам ништо да направам самоволно. Јован 5:30. Тој е важен момент кој луѓето ќе го разберат. Ние мислат дека се христијани, си тераш по својата волја, своите желби, своите мисли. Ние зборуваме да се предадеш во Исус. Дали ти постапуваш самоволно во свое име или во Исусово име? Пазете, значи јас ништо не можам да направам самоволно. Некако што сакам јас, нека биде волјата твоја. Тоа е важен момент, ако не го применуваш и разбираш, ти не си христијанин. Еве друг стих, ве уверувам дека синот не може да прави ништо сам од себе. Јован 5:19. Без мене не можете да направите ништо, секако го вели Исус. Но не можеш, си тераш ти своја, си преткаш нешто во земјата, ти си земјоделец. Како Каин, после ќе сакаш да го убиеш Авела. Значи, зборуваме за водство и дејство во дух. Не од себе во тело. Значи, не си во театар, кино, на концерт и само физички, телесно, неактивно зборуваш за Исус. Пазите, например, велат Бог се јави, вистина се јави, Христос воскресе, вистина воскресе, бамбара, бамбара. А нема никаков ефект тоа. Видете, само го зборуваш. Каде се јави Бог? Ако не се јавил во моето и во твоето срце, ако не воскреснал во тебе, ако ти не си воскреснал, ако ти не си ученик и сотрудник на Евангелието, на мирот, ако не ги носиш обувките на Евангелието на мирот и не им носиш мир на сите. Пазете се, враќаме повторно Јован 5:30, не постапувам самоволно, туку според волјата на Бог. И тие сакаат христокефалност или автокефална црква, автокефална. Своеволно, самоволно, тоа си ти, паднатата природа, и негова волја. Татко мој, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, вели Исус во молитвата во Матеј. Значи, Негово име, наше име, Негова волја, моја волја. Бараш во Негово име, не во своето. Еве стих, ве уверувам дека Синот не може да прави ништо сам од себе, Јован 5:19. Ова е суштинско да го разбереш. И пак ќе дојдеме, често ќе ме прашат, зошто постапи еден со овој вака, со тој така во заедницата? Па затоа што духот ме води. Ветрот дува каде што сака и ти не го гледаш, така и со човек воден од дух. Духот те води каде што сака, ти постапуваш, ти си сад. Треба да му дозволиш да те направи силен, да бидеш вистински негов ученик. Духот на Отецот да зборува низ Исус, и он ги врши делата, така треба и низ тебе да биде. Исус им вели на евреите, пазете, не на кој било, на евреите кои 14 по 3, по колку беше генерации, 14 пати по 3, ги чекаше да созрат, им пишуваше дека ќе дојде Месија. Видите што им вели, вас ве познавам. Тој познава што има во твоето срце и знам дека во себе немате љубов за Бог. 5:43 Јован. Немаш љубов за Бог? Пазете, ги проучувате писмата, мислите ќе ви дадат живот вечен, не доаѓате кај мене да ми даде живот вечен. Филип му вика, покажи ни го Отецот и достание. Исус ме вели, уште ли толку време сум со вас, уште ли не си ме познал, Филипе? Еве уште стихови, јас не слегов од небото да ја вршам својата волја. Пазете, Исус слезе од небото, туку да ја вршам волјата на Бог кој ме прати. Треба да дојдеме и ние, секој од нас, да ја вршиме волјата на Бог, на Таткото, кој не прати, неговата волја да ја вршиме. Не мојата, не нашата. Тоа значи да те води тој, водство негово. Чија волја извршувам? Секој нека го постави ова прашање. Во чие име живеам, се молам, барам, во моје име или во Исусово? Еве што вели Исус за Отецот. Но јас го знам и го извршувам тоа што Бог, Таткото, ќе ми го каже, Јован 8:56. Дали ние ќе дојдеме до тој момент, Христова полна возраст, да извршуваме волјата на Таткото? Да не размислуваш веќе во одредени ситуации, кога не знаеш, бараш водство, Исусе помогни ми. И доаѓаме до се што ќе посакате во моје име од Отецот, Јован 11:41-42. Дали барам ја во негово име, во Исусово име? Татко, ти благодарам што ми ја услиши молитвата. Јас знам дека ти секогаш ми ги услишуваш молитвите. Исусе, во волјата на Отецот, така треба да бидеш и ти и јас. Воден е од дух и е син Божји. Не дејствува од себе, не вели јас мислам, јас сакам, јас правам. Во името на Отецот со кој е еден дух, бара и е исполнет со сета полнота на духот. Така ние треба да се препуштиме во водство то на духот утешител, во неговата волја, и да работиме за него, сотрудници чии имиња се запишани на небесата, сакаш да работиш, ја извршуваш неговата волја. Му даваш водство и собственост. И тогаш во негово име, не во нашето, бараме. Негова волја, правда, сила, љубов, царството, силата и славата. Името е Исус Христос, првиот и последниот, алфа и омега, почеток и крај. Се е од него и за него создадено и се преку него се држи. Се преку него се држи. Така треба и ти да се држиш за него. Сврсто да се опашаш со појасот на вистината, на калемен на коренот, да бидеш лоза која дава многу плод, да ја извршуваш неговата волја и да го научиш тој принцип. Тој принцип. Татко, не како што сакам јас, нека биде волјата твоја. Како што и овие слова, неговата волја се исполнува на сите оние кои ќе кажат: Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. А сега ќе прочитам уште еден дел, тоа се тие текстови кои слегуваат. Видете, слегуваат, јас само ги запишувам, потоа ги преработувам, созреваат во моето тело, во душата и во духот. И тој тогаш ја исполнувам неговата волја. Овие поуки се од него. За секогаш Исус, на секаде Исус. А сега продолжуваме со втората поука. Денеска ќе исчитаме две поуки за славата Исусова. Одиме сега со втората поука. Тоа се текстови, значи, кои слегуваат и кои слегуваат во духот. Значи, ветрот дува каде што сака. И не го гледаш, така и со човек воден од дух. И сега ќе зборуваме за шлемот на спасението. Слава ти, Господи Исусе Христе. Шлемот на спасението. Значи, шлемот на спасението, делот, оклопот Божи, од оружјето Божјо. Што значи тоа? Да не те завлечкаат мислите во лево, во десно си мислиш. Секоја мисла да е покорна на Исус. А со мислите мислиш како ќе биде, што ќе биде, ваму ќе одам, таму ќе одам, ова ќе направам, вака ќе направам. Пазете, мислите не се реални. Ова го зборувам од време на време. Мислиш едно, не испаѓа така. Мислиш дека ќе биде така, не е така. Си мислел вака, не испаѓа така. Пазете. Тоа значи прифаќање, секоја мисла да е покорна на Исус Христос. Тоа значи прифаќање. Не мрморење и барање сила од Исус. На сите што го примија им даде сила. Сила бараш да надвладееш со љубовта. Не ти да мислиш како мислиш. Духот Исусов да те води и управува и да останеш во мирот Исусов и во љубовта која е пламен што не гасне. Пазете го овој стих, Ефесјаните 6:24. Љубовта е пламен што не гасне. Капината, нели, ми се јавува на Мојсија како капината што не согорува. Пазете, распломтен дух на љубовта, минуваш низ огнено езеро, низ пламен. Нели, пламенот на љубовта. Ако делата се добри, ќе поминат, ако не се, ќе изгориш, ќе изгорат. И самиот ќе бидеш оштетен за духот твој да чека суд. Пазете сега, духот што ти е даден. Исус ни вели да избереме живот во него. Тие што ќе бидат праведни преку вера ќе живеат. Евреите 10:38. Преку вера ќе живеат праведни. Што значи да бидат праведни и преку вера ќе живеат? Па заедништво со Исус. Праведен си во него, во неговата правда. Не ја бараш својата правда. Не го бараш своето мислење. Препуштен си во негова собственост и чекориш во неговата правда. Он е судијата, он е учителот, он знае се. Значи, заедништво со Исус, предавање и препуштање во него. Но ние не сме од оние што му вртат грб на Бог и си ја запечатуваат пропаста. Евреите 10:39. Знаеш, му вртиш грб на Бог. Не, до тука, не, вака нема да правам. Не сакам вака. Видете, препуштање, собственост, идентификација. Ти треба да си едно со Исус, соединет во духовно тело. Они, Отецот, да живеат во твоето срце, да те оживеат, да оживееш во нив, да те водат, учат, да те родат во дух. Он не роди по своја волја преку словото на вистината. Исус да те води по тесната патека на љубовта. Зборуваме за духовно движење. Он е овчарот, пастирот, ти си овцата. Ти веруваш во него. Исус те води. Пазете го сега. Овците го знаат мојот глас, го слушаат мојот глас. Јас сум добриот пастир. Те сакам, Господи Исусе Христе. Вера е увереност во нешто што не си видел, Евреите 11:1, и се разбира. Веруваш во него, се држиш за него, имаш доверба, не се пушташ. Знаеш што ќе биде, како ќе биде. Исусе, копче, за брза помош. Вера е увереност, а потоа сваќаш дека ти си едно со него. Тој што е во мене е поголемо, тој што е надвор од мене. Бегај од мене, Сатано, во името Исусово. И се разбира, без вера не е можно да му бидеме угодни на Бог, Евреите 11:6. Не е можно да му се угоди. Каква вера? Па вера во него, не се сомневаш, се држиш за него. Шлемот на спасението. Вера во Исус, препуштање, претопување, соединување со него. Во еден дух, едно тело. Еве што ни се вели во Животослово. Нашите тела му припаѓаат на Господ, зашто Господ, Таткото, ги создал. 1 Коринтијаните 6:13. Тело, припадност и собственост во Исус и Отецот. Не заборавајте, ние сме создание. Создадени сме. Ние сме сад, глинен сад, грне создаден од грнчар, од Господар, од Татко, кој е љубов, кој не чека да се покаеме уште. Зар не сваќате дека вашите тела се органи, сака да каже делови на Христовото тело, на духовната црковна заедница која е на Исус Христос, 1 Коринтијаните 6:15, која е регистрирана на небесата, која е негова црква, не припаѓа на земни деноминации и учења. Органи во еден организам, духовно заедништво, духовно сотрудништво, да нема граница во духот, меѓу тебе, мене, Исус, било кој, да се претопиш во љубовта. Двајцата, 1 Коринтијаните 6:16, ќе станат едно тело, како што мажот и жената стануваат едно тело. Ја познаа Адам жената и возроди човек, Каин и Авел. Ти така треба да го познаеш Исус. Уште ли не си ме познал, да станете нов човек. Нов човек. Значи, крштението значи да го раскрстиш стариот грешен човек. Да умре тој, да е мртов за гревот, да се родиш во дух. Пазете, двајцата ќе станат едно тело, тоа значи дека на главата е шлемот на спасението. И Исус мисли од тебе. Во тебе. Си ги врзал бедрата на својот ум. Исусовите мисли пребиваат во тебе. Секоја мисла му е покорна на Исус. Пазете, а ти размислуваш како, зошто, како, неќам, сакам, ова, она. Негова е волјата. Дозволи му, вели апостол Павле во Тимотеј, во еден препев, да те направи силен, да бидеш негов вистински ученик, да останеш во Словото, да останеш во љубовта. Кој се соединува со проститутка, со блудница, станува едно со неа, 1 Коринтијаните 6:16. И видите, нашите политичари упорно не носат да не соединат со две сатански организации. Блудница може да биде човек, жена, семејство, организација, црква. И ете сме каде сме. Блудница, две сатански организации, да смениме име и на крај ние стануваме блудница, сака да не направат блудница. Да видите, Македонија и македонците кои се запишани овде. не припаѓаат на било кој човек кој ќе земе пари, ќе ги продаде, мисли ќе побеgne, на крајот ќе отплакаш ти и твоите деца. Кој се соединува со Господ, со Исус, станува еден дух со него, 1 Коринтијаните 6:17. Значи соединување со Исус. Тоа е суштината, тоа е христијанство. Тоа е реалност, не е само пеење песми, палење, извршување обреди, цитирање. Со кого се соединувам јас е важен момент. Со кого сум соединет? Со кого сум во заедништво? Чии се црквите во кои одиме, рече тој еднаш кога ќе ви покажам. Со духот на овој свет или со духот на вистината на Господ му се гади од она што во светот овде. Тие успешни луѓе што направиле компромиси, продаваат, те купуваат, тргуваат со тебе. Дали сум едно заедно со Исус или во светот? Или си терам по свое? Зар не знаете дека вашето тело е храм? Вашето тело е храм на Светиот Дух, кој ви е подарен од Бог. Даруван ви е за да живее во вас. Вие не сте ваша собственост. Откупени сте со скапа откупнина, крвта Исусова. Затоа користете ги вашите тела со нужна почит спрема Бог. 1 Коринтијаните 18:20. Што правам јас, како се однесувам? Што зборувам, како постапувам, дали ја извршувам својата или неговата волја? Дали сум пратен од него? Опашајте се, стегнете се со Исус, појасот на вистината. Бегајте од блудот. 1 Коринтијаните 6:18. Со кого сум во заедништво? Со Исус или со светот? Чија волја исполнувам? Чија собственост сум? Себе собствен или сум на Исус? Нашите тела му припаѓаат на Господ, Таткото, зашто Господ ги создал. 1 Коринтијаните 6:13. Дали сум еден дух, тело со него? Дали сум Исусов? Тоа одредува каде ќе завршам, што ми се случува, дали имам сила, дали сум се уште жив во гревот или сум умрен за гревот, а оживеан сум во Исуса, во духовно заедништво. Христијанството е практично чекорење со Исус, менување, умирање на стариот човек, кој многумина не го разбираат, и живеење во еден дух со Исус. Тоа значи царството, силата, славата и волјата се негови, исполнување на неговата волја. Он зборува и ги врши делата. И он, што и да побарате, во негово име ќе ви се даде. Тогаш ти нема граница меѓу тебе и Исус и Отецот. Ти стануваш едно со љубовта која никогаш не престанува. Слава ти, Господе Исусе Христе! Се што не е од Исус да си замине од секого од вас, допрете се до срцето. Господе Исусе Христе, се покајувам за секој грев, им простувам на сите, никого не осудувам. Се покајувам за гревовите на моите предци, прифаќам твојата волја во мојот живот. Сакам да бидам син Божји кој го води Духот Божји пред мене, зад мене, околу мене, по мене, низ мене. Исус живее. За секогаш Исус. На секаде Исус, во секого Исус, во секое срце Исус, во името на Господ Исус Христос, од тесната страна. Го раскрстувам стариот човек, го оставам на раскрстницата, го заколувам на крстот и се отварам, го отварам своето срце, да се крстам, да се напојам со дух, да живеете во мене и да го прославам, да го објавам Царството Божјо во мене со сета своја душа, со сиот свој разум, со сето своје срце и со сета сила која си ми ја дал, Татко мој. Те љубам, Исусе, за секогаш Исус. Амин до Божјо Царство Небесно. Амин. На сите што го примија и даде сила да станат синови Божи, сонаследници. Тесење пако што го кон животот, малкумина гонна одјава. Você